Започна второто полугодие, а со тоа се потврдија предвидувањето дека ќе се зголеми бројот на лицата заболени од сезонски грип. Проблемот со дивите таксисти никако да се реши. Од полнок автомобилите ќе ги возиме со поевтин бензин. Дали и колку газираните пијалоци се штетни? Ова се само дел од најавите. Гледајте не. Започнуваме со најавите. За една недела 70 регистрирани случаи од сезонски грип во Охрид. Проблемот со дивите таксисти се уште актуелен и никако да се реши. Америка се соочува со можеби најголемата снежна бура во историјата. Зголемен бројот на заболени од сезонски грип. Иако од почетокот на 2015 година неделно имавме по 5-6 лица заболени, минатата недела за една недела нивната бројка достигна 70. Очекувам овој период да биде зголемен бројот на заболени од сезонски грип, бидејќи секоја година пикот на ова заболување е крајот на јануари, почетокот на февруари, вели доктор Јованка Стурлакова-Коровешовска, епидемиолог од Институтот за јавно здравје. Нагло зголемување на бројката на заболени од сезонски грип како резултат на температурните разлики почетокот на второто полугодие и зголемениот број на блиски контакти на децата. Очекувано е овој период да биде зголемен бројот на заболени од сезонски грип, бидејќи секоја година пикот на ова заболување е крајот на јануари, почетокот на февруари. За разлика од претходните недели, минатата недела е значено зголемена бројката, вели доктор Јованка Струлакова-Коровешовска, епидемиолог од Институтот за јавно здравје. Додека претходните недели, значи почетокот на 2015 година регистрирани се некаде по 5 до 6 случаи. А минатата недела имаме покачување на бројка од 70 заболени во текот на неделата. Заболените се на возраст од над 45 години и тоа се болни со хронични заболувања и лица кои што не се вакцинирани со вакцина против сезонски грип. Сезонскиот грип се пренесува преку воздушен пат, најмногу преку кашлање, кивање и гласно зборување, кај детската популација се пренесува индиректно преку играчки кои се контаминирани со секретот заболениот, додава Струлакова-Коровешовска. Од страна на матичните лекари немаме добиено пријава за заболени деца од грип, само зголемен број на инфекции на горни респираторни патишта и на долни респираторни патишта, и тоа на возраст од 10 до 14 годишен возраст. Поред последните податоци од тестираните примероци во Институтот за јавно здравје, за испитување на грипот во Брисев изолиран е вирусот на грип тип Б и вирусот на грип тип А H3N2. Проблемот со дивите таксисти во нашиот регион никако да се реши. Од АД Галеп апелираат до сите надлежни институции секој помалку да помогне за решавањето на овој проблем. Тоа додава дека треба да се има разбирање, бидејќи не е лесен процесот на решавање на проблемот, затоа што на денот на акцијата сите нелегални превозници се повлекуваат од сообраќајот и не возат. Граѓаните од Охридскиот регион секојдневно се нападнати од нелегални превозници кои возат на речиси сите релации во и надвор од Охрид. Според лиценцираните компании, надлежните преземаат многу малку мерки за регулирање на ваквиот проблем. Никој не гарантира за сигурноста на патниците, а многу често во трката за нив се загрозува и општиот патен сообраќај на улиците. Само инспекторатот може да им одземе возило, ама да речеме ние сме нападнати на самите постојки, кај што тие се паркираат, а е најстрого забрането да се паркира било какво друго возило на автобуска постојка. 76 нелегални такси превозници секојдневно циркулираат на релација Охрид-Струга, изјавува Димитар Василевски, собственик на АД Галеп. Тој додава дека во 2-3 акции од страна на Државниот инспекторат за транспорт одземени се само 2-3 возила, но за ова треба да се има разбирање, бидејќи на денот кога ќе се прочуе дека има акција, сите нелегални превозници се повлекуваат од сообраќајот. Не можам баш да изразам задоволство, ама малку е тука проблематично и судството, доста случаи се влечат години против нелегалните превозници, тие не се правни лица, тие се физички лица и малку е поинако законот за нив. Со цел да се загрозат нелегалните такси превозници, АД Галеп значително ги намали цените на услугите, но тоа не е се. Василевски нагласува дека се соочуваат со голем проблем со узурпација и на автобуските постојки, не само од нелегалните превозници, туку и од таксистите во градот воопшто. Yeah.
Регулаторната комисија за енергетика повторно најави намалување на цените на горивата за ноќеска пополнок и покрај најавите за евентуално поскапување на суровата нафта на светските берзи се уште е забележано константно намалување на цената. Засега овој пат има влијание на намалување на одредени трошоци во економијата, но за обичниот граѓанин, освен поевтино гориво за своите автомобили, друг ефект нема. Производите, особено животните намирници, чија што цена се формира во зависност од цената на нафтата, остануваат и натаму непроменети. Регулаторната комисија за енергетика најави повторно намалување на цените на горивата од полнок во износ од 1,5 до 3 денари во зависност од соодветниот дериват. Цената на суровата нафта и на светските берзи, иако беше најавено благо зголемување, продолжува да се намалува. Цената на нафтата во последните неколку недели во постојан пат. Тоа засега не повлекува поевтинување на оние производи чија цена зависи од цената на нафтата и нафтените деривати. За економијата ова е и тоа како добредојдено посебно во дел на намалување на одредени трошоци, но за граѓаните освен поевтиното возење со нивните автомобили друг ефект засега нема. Производите на чија цена влијае цената на нафтата, меѓу кои се и животните намирници, и натаму остануваат непроменети. Според економските експерти од Светска банка, просечната цена на нафтата оваа година ќе биде околу 30% пониска од минатогодишната, што значи дека сепак имаме поевтини енергенци. Се очекува таа да изнесува во просек околу 60 долари за барел, односно поскапи 15 до 20% за разлика од моменталната цена. Според овие анализи и предвидувања, вообичаено би требало текот на годината да повлечат и намалување на цените на одредени производи, но колку и кога ќе се случи тоа, останува да видиме. Грција доби нова влада. Грчката левичарска партија Сириза, победник на предвремените парламентарни избори во Грција, која што доби поддршка од десничарската партија Независни Грци, со што ќе може да формира нова влада, пренесуваат грчките медиуми. Алексис Ципрас убедливо го победи Самарас во Грција. Лидерот на грчката левица Алексис Ципрас убедливо го победи досегашниот премиер Андонис Самарас на парламентарните избори. Сириза, како што соопшти грчкото министерство за внатрешни работи, по 35% преброени гласови освоила 35,16% гласови и ќе има 148 места во 300 члени од парламент. На второ место е Нова демократија на премиерот во заминување Андонис Самарас, која освоила 28,66% од гласовите или 78 пратенички места. Златна Зора, десничарската партија, освоила 6,38% гласови, а партијата Потами 5,74% од гласовите. Во парламентот на Грција, според досегашните резултати, влегува и комунистичката партија со 5,36% освоени гласови или 15 пратеници. Историски неуспех доживеа неприкосновената социјалистичка партија ПАСОК, која доби само 4,9% од гласовите. Цензусот од 13 не успеа да ја пречекори и партијата на некогашниот лидер на ПАСОК движи на социјалисти и демократи, освојувајќи 2,43% од гласовите. На изборите во Грција гласале 60,99% од околу 9,8 милиони жители. Метеоролозите за во Америка предвидуваат невидена снежна бура. Градоначалникот на Њујорк Бил де Бласио вели дека ова може да биде најголемата бура во историјата. Се очекува дека ќе падне метро и половина снег. Откажани се 1800 летови, а жителите на Њујорк се советуваат да не излегуваат од дома, особено да не се движат пеш. Градоначалникот де Бласио ветил дека градските служби ќе работат својата работа, иако ги чека расчистување на патиштата во должина од 10.000 километри. Националната метеоролошка служба издала предупредување на снежното невреме во северниот дел од источниот брег, а американските сојузни држави од Њу Џерси до Индијана се под предупредување до вторник. За жал, не само позитивни настани ја бележа човечката историја. Обединетите нации го бележат утрешниот датум како меѓународен ден за сеќавање на жртвите на Холокаустот. На овој ден се слави крајот на концентрацискиот логор во Аушвиц благодарение на интервенцијата на Црвената армија на Советскиот сојуз. Над 7.000 евреи од Македонија настрада во така наречената фабрика на смртта во Треблинка. На 27 јануари 1945 година, советските војници на Црвената армија за време на офанзивата во правец на Берлин пристигнала во полскиот град Аушвиц и ги ослободила ретко преживеаните заробеници. Еврејската заедница во Република Македонија ги одбележува 10 и 11 март како годишнина од депортацијата на над 7.000 македонски евреи во нацистичкиот логор на смртта Треблинка, каде загинале 98% од вкупното еврејско население од Македонија. Во Заводот за статистика во Охрид
Split нема точен податок за тоа кога последно е регистриран еврејски граѓанин. Во далечното минато во Охрид имало евреи, од кои еден е и покрстен христијанин охридски архиепископ Леон Мунг, имало и еврејска општина Романиотска, но сите се иселиле пред османлиското владеење. Нушик во својата книга «Крај бреговите на Охридското езеро» од 1892 година дава објаснување зошто во Охрид нема евреи. Последен жител од еврејско потекло за која се сеќавам беше доктор Хелена Етингер Каваева од градот Ченстохова, денешна Полска, која со сопругот Владимир Каваи Каваев се населиле во Охрид и Струга. Јас не учев и не дојдов тука за да печалам, ами да лекувам болни, да бидам од полза за народот, рече во една пригода пред многу години познатата докторка, која повеќе од 50 години работеше како лекар во овој наш крај и остави неизбришливи траги зад себе и се вброи меѓу основоположниците на современото здравство во Охридскиот крај, во нашата земја, а и на пошироките балкански простори. Таа го отворила и првиот детски диспанзер. За жал, и нивната керка Регина е почината, изјавува за О2 охридскиот новинар и публицист Владо Жура, кој веќе има авторизиран текст за евреите и Охрид, кој што наскоро ќе биде пуштен во печат. На 27 јануари 1945 година советските сили влегува во Аушвиц, ослободувајќи голем дел од заробениците во концентрациониот логор. Во децениите кои што следат, групи на преживеани се собираат за да го одбележат тој ден. Оваа година се одбележува 70 годишнината во вторник, ден кој можеби ќе биде и последниот комеморативен спомен во нивните животи. 70 годишнината од ослободувањето на жртвите во нацистичкиот концентрационен логор би можела да биде и последната комеморација за многу преживеани од Холокаустот. Пред десетина години, 1500 преживеани патуваа во Аушвиц во Северна Полска за да ја одбележат 60 годишнината. Оваа година организаторите очекуваат околу 300. Додека ја дочекаме 75 годишнината, може би воопшто и да нема веќе преживеани сведоци, изјавува билионерот и филантроп Роналд Лаудер, кој е претседател на Светскиот еврејски конгрес и кој ги финансира патните трошоци до Аушвиц за повеќе од 100 преживеани. Поголемиот дел од жртвите биле евреи од Европа, но имало и жртви кои биле надвор од расната идеолошка замисла на Хитлер, етничките роми, хомосексуалците, јеховини, сведоци, полски воени заробеници. Меѓу малкуте преживеани кои биле предмет на експериментите на така наречениот ангел на смртта, нацистичкиот доктор Јозеф Менгеле, е Марта Вајс од Израел. Кога ќе се насмевнеше, тоа беше знак на опасност, зашто тогаш му доаѓаа најсадистичките идеи, изјавува 80 годишната Марта Вајс за Вашингтон Пост, која живеела речиси 2 месеци во експерименталните бараки во Аушвиц како 10 годишно девојче. Многумина од луѓето кои биле подложни на неговите експерименти загинале. Делегација на Собранието на Република Македонија, предводена од Александар Николовски, шеф на делегацијата, како и Ермира Мехмети и Владимир Ѓорчев, од денеска до 30 јануари ќе учествуваат на редовната зимска сесија на Парламентарното собрание на Советот на Европа во Страсбург, Франција. Главни теми на зимската сесија ќе бидат итната дебата по терористичките напади во Париз, дебатата за заштита на слободата на медиумите во Европа, како и хуманитарната ситуација во Украина. Итна дебата по терористичките напади во Париз, дебата за заштитата на слободата на медиумите во Европа, како и хуманитарната ситуација во Украина, главни теми на зимската сесија на Парламентарното собрание на Советот на Европа, кој од денеска па до 30 јануари се одржува во Страсбург, Франција. На сесијата учествува и делегација на Собранието на Република Македонија, предводена од Александар Николовски како шеф на делегацијата, и Ермира Мехмети и Владимир Ѓорчев. Другите теми на дискусија ќе бидат нетолеранцијата и дискриминацијата во Европа, со посебен акцент врз христијаните, како и заедничката дебата за еднаквоста и за кризата, како и на правото на колективно преговарање, вклучувајќи го и правото на штрајк. Меѓу другото, пратениците ќе расправаат и за извештајот за односите меѓу Советот на Европа и Европската Унија. Во својство на актуелен председавач со Комитетот на министри, министерот за надворешни работи на Белгија Дидие Рејндерс ќе ги представи приоритетите на белгиското председателство и ќе одговара на прашања на парламентарците. Свое обраќање ќе имаат и генералниот секретар на Советот на Европа Торбјорн Јагланд и комесарот за човекови права Нилс Мужикенс, кој во рамките на дебатата ќе зборува за Украина. Пред пратениците на Парламентарното собрание на Советот на Европа ќе се обрати ирскиот председател Майкл Хигинс. На првиот ден од сесијата, собранието ќе одржи свеченост по повод одбележувањето на 70 годишнината од ослободувањето на Аушвиц, на која е предвидено да се обратат и преживеани од Аушвиц. Субтитры
Советниците од СДСМ обвинуваат дека одлуката за зголемување на цената за дневен престој во детската градинка Јасна Ристеска е непрофесионална одлука од страна на директорката. Бараат да се превземат мерки од страна на надлежните за самоволието на директорката. Одлуката која што директорката е донесе без согласност на Советот на Општина Охрид, додаваат од Обштинската организација на СДСМ. Произволно зголемување на цената за дневен престој во градинка обвинуваат од Обштинската организација СДСМ. Советничката Оливија Пирузева Јанева на денешниот прес истакна дека директорката на јавната обштинска установа, детската градинка Јасна Ристеска, донела непрофесионална одлука на арогантен начин. Директорката се стави во одбрана на уште една нејзина непрофесионална одлука. Последователна на ред нејзини такви произволни и незаконски одлуки. Покачување на цената на полудневен престој од 800 на 1500 денари, скоро дупло. Без никаква согласност на Советот на Општина Охрид. Секоја ваква одлука мора да добие согласност од страна на Советот на Општина, вели Пирузева Јанева. Прашуваме како смее да има задолжителна литература во предшколска установа и таа литература да е од издавачката куќа во која директорката е соработник и коавтор. И фактот дека родителите мора да платат однапред за дневен престој, потенцира советничката на СДСМ. Исто така бараме од градоначалникот да преземе мерки за самоволието на директорката на детската градинка Јасна Ристеска, истакна Пирузева Јанева. По пресконференцијата од СДСМ, демант на обвинувањата кои што беа изнесени од страна на советниците даде директорката на Обштинската установа детска градинка Јасна Ристеска, Розе Костовска. Таа истакна дека нема никаква измена на цената, а што се однесува до литературните материјали, соработката може да е со било која издавачка куќа и напомена дека никогаш не се ваделе списоци на врата со дечиња чии што родители немаат платено за дневен престој. По обвинувањата од страна на СДСМ за зголемувањата на цената за дневен престој на дечињата во градинката Јасна Ристеска, оттаму демантираат. Директорката Розе Костовска изјави дека оваа информација не е точна и факт е дека цената е определена и дека истата за целодневен престој изнесува 1490 денари, а за престој со комбиниран оброк 806 денари. Дека нема никаква измена на цената. Станува збор за усогласување на цените за престој на децата во градинка согласно Законот за заштита на децата и по законските акти кои произлегуваат од него, а кои како установа мораме да ги почитуваме. Што се однесува до обвинувањата за списоци на деца чии родители не платили и соодветната литература од одредена издавачка куќа, истата не е задолжителна за предучилишна возраст, но е предвидена со закон, вели Костовска. Соработката може да е со било која издавачка куќа, а во случајов е со најпогодната. Тврдам одговорно, најодговорно дека вакви списоци не се појавени на вратите на објектите, туку дека секој родител и мајки го во предвид нивниот интерес и секогаш индивидуално се разговара со нив, се информираат и покрај тоа, значи според што имаат во договорот дека да донес, треба да донесат доказ дека имаат платено за месецот. Работиме исклучиво само за доброто на дечињата и во рамките на нашите можности дневниот престој на децата им го правиме што попријатен. Така ќе продолжиме и во иднина, истакнува Костовска. Колку се штетни газираните пијалоци за организмот на човекот? Дали луѓето се свесни дека преку големиот внес на овие сладки пијалоци всушност го зголемуваат ризикот од зголемување на килограмите, го истоштуваат организмот и ја намалуваат можноста за внес на калциум и магнезиум, кои што се необходни за човековиот организам? Колку желбата за гаснење на жетта преку внес на газирани пијалоци всушност му штети на целиот организам. Овие сладки напитоци не само што не ја гасат жетта, туку го попречуваат правилниот развој на човекот од најмала возраст. Газираните пијалоци се безалкохолни пијалоци, вештачко збогатени со јаглероден диоксид кој се наоѓа под нормален атмосферски притисок. Маркетинг триковите на големите компании кои ги произведуваат и вкусот на овие пијалоци, преку најразлични адитиви и вештачки бои, се многу привлечни за човековото око. Составот на аниони и катиони, односно електролити во газираните пијалаци, е неизбалансиран и не соодветствува со потребите на човечкиот организам, пред се за малите деца, информира доктор Билјана Главинчева-Руменовска. Тие доведуваат до така наречен негативен метаболен синдром, а што значи тоа? Го покачуваат нивото на шекери, го покачуваат нивото на штетните масноти,
доведуваат до гојазност, кој што представува еден епидемиски проблем на целото човештво и на човештвото. Газираните пијалоци го намалуваат внесот на калиум во организмот, а тоа доведува до проблеми со работата во срцето и мускулите. Адитивите и вештачките бои кои се составен дел на овие пијалоци се штетни за слузницата на желудникот и цревата, а некои од нив се и канцерогени. Она што се препорачува за здрав организам е исклучиво внесот на вода, препорачува доктор Главинчева Руменовска. Би апелирала до народот, до луѓето, до граѓаните, посебно значи, родителите на децата, дека водата е основен извор на здравието и ги задоволува сите потреби во поглед на заситување на жетта кај човекот. Најголемиот несакан ефект на темните газирани пијалоци кои содржат кофеин е намалување на имунолошкиот систем, како и спречување на фазата на длабок сон која е клучна за создавање на синапсите на мозокот, а овој процес во најголема мера се случува од 13-тата до 19-тата година. Иако продажбата на овие пијалоци не може да се ограничи и спречи, многу е важно граѓаните да станат свесни за своето здравје, со тоа што ќе го намалат внесот на овие сладки пијалоци. Колумбиската убавица Паулина Вега е крунисана како Мис Универзум 2015 година. Изборот се одржа вчера во Мајами. Инако избраничката има 22 години. Родена е во Баранкија и студира економски науки. Таа изјави дека ова е нејзин прв избор и во иднина има намера да им се посвети на студиите. 22-годишната Паулина Вега е овогодинешната победничка на изборот за Мис Универзум 2015 година кој се одржа во Мајами. Таа е избраничката помеѓу 87 други кандидатки, а втора колумбика која ја носи оваа круна после Лус Марина Зулага од 1958 година. Паулина Вега го освои највисокиот резултат од 9,9 поени во сите представувања. Инаку таа е внука на легендарниот светски тенор Гастон Вега. Овогодинешната победничка на изборот во изминатите денови имаше изјавено дека низиниот сон е да може да ја представува денешната жена која не се стреми само да биде убава и привлечна, туку професионална, паметна и вреден работник. Во тек се два од четири дуели во борбата за четвртфиналето на светското првенство во ракомет кој што се игра во Доха. А утринава се одигра и останатите надпревари од осми на финалето на Грен Слем турнирот Австралија Опен, каде што се комплетираат четвртфиналните двојки. Во О2 и за надпреварите од најатрактивната кошаркарска лига НБА, каде што синоќ имаше богат репертуар. Таму се одигра 11 дуели, а Атланта и Голден Стейт продолжуваат да нижат победи. Денеска се играат останатите 4 дуели од осми на финалето, по кои надпревари ќе се познати и четвртфиналните двојки. Во тек се два надпревари кои започнаа од 16 часот и 30 минути, а во нив играат селекциите на Германија против Египет и Шведска против Полска. Останатите два надпревари се со почеток од 19 часот, а таму ќе се сретнат репрезентациите на Франција со Аргентина, односно Исланд против Данска. Актуелниот шампион на отвореното првенство Австралија Опен Станислав Вавринка по 4 сета успеа да го совлада шпанецот Гарсија Лопес. Швајцарецот одигра тежок меч, каде првиот и четвртиот сет ги доби на тајбрейк, а го загуби само третиот сет со 6:4, идентично како вториот сет кој го доби во своја корист. Неизвесен меч во 5 сета одиграа Милош Раонич и шпанецот Лопес, каде на крајот победата ја однесе канадскиот тенисер. Лесни дуели во борбата за влез во четвртфиналето одиграа јапонецот Нишикори и светскиот рекет број 1 Новак Джокович, совладувајќи ги противниците со 3-0 во сетови. Нишикори беше поуспешен од шпанскиот тенисер Ферер, а Джокович го совлада Жил Милер од Луксембург. Кај дамите, сестрите Вилијамс обезбедија пласман во четвртфиналето победувајќи во дуелите против Мугуруза, однесно Радванска со 2:1 во сетови, а словачката тенисерка Цибулкова и американката Кейс Медисон беа поснодливи во надпреварите против Азаренка, односно Бренгл Медисон. Синоќа се одиграа нови 11 надпревари од најелитното кошаркарско надпреварување, а таму лидерот на истокот Атланта и лидерот на западот Голден Стейт не знаат за пораз во овој дел од сезоната.
Атланта синоќа ги угости кошаркарите на Миннесота Тимбервулвс со 112-100, а со тоа е оствари и 16-тата победа во низа, која е и рекордна во нивната франшиза. Македонскиот интернационалец учествуваше во победата со 7 постигнати поени, на кои додаде 3 скока и 2 асистенции. Најефикасен кај јастребите беше Пол Милсап со 20 реализирани поени, 5 скока, 6 асистенции и 4 украдени топки. Во тимот на волците од Миннесота Никола Пековиќ се врати во стартната петторка и успеа да реализира 15 поени и 3 скока кои ги оствари едно по друго. Најпрецизен во тимот, а воено и на надпреварот беше Тадеус Јанг со 26 постигнати поени. Во ист победнички стил како Атланта продолжуваат и играчите на Golden State Warriors, кои во неделниот надпревар го совладаа тимот на Boston Celtics, а со тоа ја запишаа и 36-тата победа сезонава. Клей Томсон и Стефан Кјури беа речиси незапирливи. Томсон беше најефикасен на надпревар со 31 постигнат поен за 32 минути поминати на паркетот, а Кјури го заврши мечот со дабл-дабл, односно 22 поени, 11 скока и 2 украдени топки. Кјури и Томсон имаа помош и од центарот Ендру Богут, кој запиша дабл-дабл со 13 поени и 13 скока за 28 активни минути на теренот. Во тимот на Бостон најпродуктивен беше Джеред Салингер, кој мечот го заврши со 26 реализирани поени, 9 скока и 3 асистенции. Надпреварот заврши со резултат од 114-111. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати: Чикаго Мајами 84-96, Кливленд Оклахома 108-98, Феникс Лос Анджелес Клиперс 100-120, Нью Орлеанс Далас 109-106, Орландо Индиана 99-106, Сан Антонио Милвоки 101-95, Торонто Детройт 114-110, Денвер Вашингтон 115-117 и Лос Анджелес Лейкерс Хјустон 87-99. Во дневникот на О2 минути за временската прогноза. Еве ја прогнозата за следниве денови. Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник. Ве подсетуваме дека фрешвестите се во 18 часот, а Дневникот 2 во 20 часот. Денеска на О2 започнува и серијалот Водич за здравје, која што ќе го емитуваме секој ден во термините од 9 часот, во 17 часот и во 20 часот и 30 минути со доктор Кристина Стојановска-Аловска. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за денешното издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно попладне.